Денеска сме во Стопанската комора на Македонија за да направиме детална презентација на мерките на планот за економски раст на владата во делот на мерките од третиот столб, финансиска поддршка за микро, мали и средни компании. Денешната презентација доаѓа како продолжение на серијата на ваков тип на настани кои што ги организираме заедно со вицепремиерот Ендјушев, со премиерот Зоран Заев во стопанските комори во различни интересни групации. Целта е да се презентира во детали критериумите, условите, можностите што ги нуди планот за економски раст на владата. Целта е да добиеме првични видувања, коментари, предлози, дилеми од страна на деловниот сектор, кој што очекуваме дека во најголем дел ќе аплицира за овие мерки, затоа што во моментот сме во фаза на изработка на правилници со кои што ќе се реализираат овие мерки и сакаме уште во оваа фаза сите овие дилеми, нејасноти, прашања да ги расчистиме во самите правилници, за откако ќе го објавиме повикот, реално добиеме и голем интерес. Можам да кажам дека од она што можам јас да го видам во изминативе неколку недели, има навистина голем интерес кај компаниите за мерките и сакам да најавам она што веќе го споменавме и во претходните прилики, дека во многу скоро време, значи зборуваме крајот на месец март, ќе одиме со објавување на првиот повик за мерките од третиот столб за финансиска поддршка на микро, мали и средни компании. Ќе повторам уште еднаш дека владата веќе обезбеди 10 милиони евра, со кои што ќе објавиме повици за мерките од третиот столб.